Повеќе од 50 милиони евра, толку пари ќе имаат за трошење општините од регионот поделени во 11 општински буџети. По општини најмногу пари ќе троши Штип 15,2 милиони евра, Кочани 8,1, Пробишти 5,7, Виница 4,3 и Пехчево 4,1 милион евра. По околу 260 милиони денари, комплетно, значи со се комплетните капитални инвестиции, со се блок дотациите за институциите и собствениот буџет на општината. Од каде општините ќе ги соберат овие пари? Како и секоја година, најголем процент на учество имаат даноците и неданочните приходи во смисла на уредување на градено земјиште, потоа за јавното осветление, како и дел од легализација. Најголем дел од нив ќе се трошат за капитални расходи, главно поврзани со изградба и реконструкција на патна инфраструктура. Апелирам неве до стручната администрација во општината да ги вклучи, да се вклучи во изготвување на проекти и тоа во најбрз можен рок за пред се за улицата Лазар Стојменов, која што еве по четврти пат ја кажам. Најмногу пари за невладините наредната година ќе даде Македонска Каменица. Значи, на невладените организации приближно е 5 милиони денари кои што се обезбедени за сите невладени организации кои што ги имаме во општината, вклучувајќи ги овде спортските клубови, риболовното, ловното друштво, здружение на пчелари, многу невладени организации од областта за зачувувањето на животната средина. Сепак свој список на желби и очекувања имаат и граѓаните. Сега за сега, што вика некој, пробава асфалтирање, канализацијата не е најбитна. Ние имаме за канализација, за улично асфалтување и дело да некој има мали улички, што не се асфалтирани. Дека наредната година гласот на граѓаните ќе се чуе е многу веројатно, зашто тоа е година на избори и тоа локални, што значи година кога народот им е многу важен на политичарите.